Со затворањето на училиштата поради ковид пандемијата и средношколските интернати останаа без деца. Дали и кога повторно ќе бидат отворени зависи од тековите и организирањето на наставата во новата учебна година. Вакуум периодот во гостиварскиот интернат се користи за подобрување на условите и подготовки за прием на ученици. Моментално се работи на реновирање на тоалетите во женскиот дел. Ова е проект кој чини 2 милиони денари. Од почетокот нон-стоп сме имале реновации. Во моментот ги реновираме тоалетите во женскиот дел и со тоа го завршуваме женскиот дел. Предходно имавме кречење, малерисување, соабрити, работи, све. Нови мебели, нови врати, нови занимални за учење, соба за чекање на некој гост или за некоја прослава роденденски, кујната, мензата е реновирана, холот е реновиран, како каде може да гледа телевизија, да користат интернет услуги. За функционирањето на интернатите во услови на пандемија се уште не се изготвени протоколи, затоа се чека потек на Комисијата за заразни болести. Сепак, известно е дека ќе мора да има повисоко ниво на хигиена, постојана дезинфекција, намалување на бројот на деца во соба и слично. Иако во моментот уште немаме одговор точно кога ќе почнеме и како, но ги следиме препораките и на Комисијата за заразни болести и во тек сме, мислим дека кога и да се отвори, ние ќе бидаме подготвени да ги чекаме како што треба со сите услови, хигиената ни е приоритет. Средношколскиот дом во Гостивар е со капацитет за околу 250 деца. Најчесто овде престојуваат ученици од селата од Мавровско-Ростушкиот крај, Струга или Дебар, кои посетуваат настава во гостиварските средни училишта. Во моментов се врши реновирање на дополнителни простории за да има повеќе услови за распределување на децата.